Денеска се ставаат мартинки, обичај кој се практикува одамна, а поврзане се доаѓањето на пролета и баба Марта се задржал и до ден денес. Мартинките се украс на раката, кои символизираат здравје и среќа, а се прави од бел и црвен конец. Се става на раката на 1 март по Грегоријанскиот календар. Последниот ден од февруари, повозрасните доматинките, најчесто бабите, испреплетуваат бели и црвени конци, најчесто од волна. При тоа ги украсуваат на крајот со топки, со бувки или нешто слично и утрото ги изненадуваат најмладите, односно децата. Црвената боја на конецот символизира здравје, додека белата боја ја символизира светлината, што значи тоа се прави со желба да годината биде здрава, да има повеќе здравје и поголем беречет во семејството. На мартинките најмногу и се радуваат децата. За повозрасните е важно што традицијата продолжува. Јас ја правев и денеска ја ставев. Добро, што знаеш за мартинките, зошто денеска се ставаат на раката? Затоа што е денеска 1 март и почнува пролет. Знаеш ли што символизира црвениот и белиот конец? Зошто се стават на раката? За здравје, среќа, љубов и друг. И до кога треба да ја носиме? Кога ќе видиме штрк, треба да ставаме на плодно дрво. Како дете обавезно беше на 1 март, сите деца со мартинки, ама ние ги носиме тука за качување. И обично црвено со бело, нели некој укрче нешто да свете и го означуваме доваѓањето на еден вид како и на пролета и март, така некако не беше у нашето време. Така, принесовте ли на вашите близки внучиња? Да, знаат и моите деца знаат и носе, а обично они сега ги носат на раците. А у нашето време ние, секој ученик, кој одеше на 1 март на школу, носевме мартинки, али тука на джемпер или какво е времето. Како традицијата уште се задржала? Па, гледам дека се задржува уште традицијата. У школите гледам прават, ке продават нешто мартинки, така сум запознаена сега. Според верувањата кај народот, овој символичен украс се носи се додека не се види првата птица преселница. Мартинките се носат се до појавувањето на првиот штрк или расцветувањето на првото дрво, при што тогаш се закачуваат или на дрвото, или пак се ставаат под некој камен. При тоа, после некое време од како ќе го откријат каменот, ако по тој истиот камен има мравки, се верува дека и годината ќе биде плодна и бриќетна. Обичајот мартинки е ставен на репрезентативната листа за нематериално културно наследство на УНЕСКО. Мартинките да се признаат како светско културно наследство и се стават под заштита е заеднички проект на 4 балкански земји: Македонија, Бугарија, Романија и Молдавија.